Македонија без отпад ја извади општинската администрација во парковите. Значи јавната администрација, училиштата, јавните предпријатија, самите урбани заедници организирани и веруваме дека ќе даде резултати. Има многу отпад, тоа мора да се каже и прво и основно и најважно, дека за да нема толку ѓубре, прво луѓето не треба да загадуваат и да фрлаат. Да биде акцијата поуспешна, една е таа работа, а второ треба да биде и почеста. Активни беа и најмалите. Во делот на акцијата се спроведе акција за собирна акција на стара хартија и пластика. Еколошката секција спроведе чистење на училишниот двор и околната средина. Екосекцијата овде настапивме со екоперформансот екологист Тоше и децата изведуваат сценарио во кое што екологистот Тоше е многу лош, фрла отпад, а го едуцираат самите девојчиња во кои што се влюбил и го чистат отпадот. На овој еколошки ден ние ја делевме хартијата и ја ставевме во посебни кутии. Те треба да бидат свесни да ја заштуват околината, за да бидеме здрави и да нема отпад по парковите и по улиците. Во населбата Балканска пак пуштени во употреба нов парк и детско игралиште. Направивме пешачка патека, значи направивме хортикултурно, го средивме овој дел овде, поставивме клупи. Една можност за луѓето кои се овде исто така да се рекрират, да излизат на нова површина. Требаше да се напеат, да се за жителите да има дека да се одморат. Знаме да се одржува повеќе и мислам дека ќе нема проблеми. Дополнително, овде за кратко време, 56 куќи ќе се приклучат на градската канализација. Проектот е веќе готов. Ние веднаш оваа недела ќе имаме состанок со жителите на населба Балканска, ќе направиме еден план со која динамика ќе работиме и ќе пристапиме веќе кон уклучување на канализација. Тоа така во план е, кога ќе завршат сите тендерски постапки, сите законски процедури кои се спазат, значи да се асфалтираат и овде улиците во Балканска. Од течението на река Брегалница од левата страна, идната година ќе никне на пешачка патека, кој ќе доаѓа од 8 ноември, па ќе вршува во Старка Рорман. И ќе направиме еден убав мост овде да луѓето едноставно од Балканска не одат преку железничка во градот, туку ќе си одат овде по скратена верзија до населбата 8 ноември. Акцијата Македонија без отпад е во организација на Министерството за животна средина, а се спроведе во сите општини во државата.